Се празнат бачилата во Малешевскиот регион. Драган Джингарски од Беровското село Русинова вели дека во неговото бачило пред една деценија имало над 100, а сега има само над 20 овци. Причината за намалувањето на сточниот фонд во регион ја гледа во иселувањето, но и во откупната цена на јагнето и на овчето и кравјо млеко. Кравјото млеко јас бих 90-та година млекар во млекара работих, тогај беше 18 динара млекото го плашаш, истота цена си и сега. Глега го, се се покачи, само млекото пада дел. Оно никак да се качи. Треба ли државата да помогне? Па треба државата подхитно да, ако сака да задржи народот, подхитно треба да обрне внимание. Намалувањето на сточниот фонд во овој регион ги доведува во прашење обстојувањето на познатите два бренда, тоа се Малешевското сирење и јагне. Ни селата во Берово и Пехчево порано се произведувале и по 20.000 канти сирење, но сега во овој регион можат многу лесно да се пребројат стадата овци, бидејќи нема кој да ги наследи сточарите. Во Малешевијата во моментов овоштарите ги продаваат и последните набрани сини сливи. За разлика од лани годинави имаат помал род, а цената е различна и се движи до 14 денари. Сопругата на Джингарски изминатиот месец беше аргатинка на насадите со сливи. Смета дека оваа година овоштарите повторно ќе имаат само за да преживеат. Ништо не е чарот. Нафта на аргатино да плати, на него нема ништо. Работим си за трошковето. За трошковето се работи само. И така, нема нешто като порано со се градеше. Тешок животи. Живот има, ама цени нема за ни за компиро, ни за сливата. А сливи на места има, на места нема. Друго, што да ви кажа, ние берехме по 12-13 денара нудат за килограм сливи, да. А компиро вика 8 денара, од кај на каде дека ќе садиш, дека ќе работиш, като нема пласман. Малешевскиот регион се подпира на сточарството и на производството на компир и слива. Познатиот малешевски компир на пазарот ќе почне да се нуди од наредниот месец. За сега, според производителите, нема добра откупна цена, патјарот ќе зависи од снаодливоста на земјоделците.